Со убаво друштво продолжуваме во недела попладне. Хелена Роза ние овде на нагости, новата Хелена Роза, така? Да, новата. Видете, ова е новата. Да. Старата ја испративме во пензија. Да. Како си ми, Хелена? Супер, супер. Убаво, недела попладне, стандарт, попуштено, сигурно, без многу обрз. Баш така. Супер. Ке начнеме многу теми, имаме за што и да зборуваме, но би сакал на самиот старт да те подсетам кога имаше Хеленка 16, како твојата сега керка. Да. И некаде почетоците на појавување на телевизија, така би го дошло. Да. Во спотот на нулта позитив, па да, ајде, да. Чисто да дзирнеме ова снима. Ајде, дзирнеме ја да се подсетам, баш убаво. Ајде, режија, нулта позитив, Хелена. Крајот беше многу битен. Да, ова е наша монтажа да како ние те гледаме во спотот. Многу интересно, не знам да знаете кој е прв официјален македонски спот на независна Македонија, да кажам, што е емитуван на MTV. Официјалниот MTV канал, значи тогаш немаш MTV Адрија, немаш, него имаше само MTV. И беше прв спот што е емитуван на Македонија. Така, кога веќе зборуваме за твоите први појавувања, сега се подсетувавме чисто кои биле тие емисии на која годишна возраст, со оглед на тоа дека твојата мајка е во македонската телевизија уште одамна, така да сигурно сте имале можност со Ребека заедно да посетувате некои тие емисии. Да, бев, мислам. Бушави азбуки или училишни програми, да, како програми, така, така. И официјално твој ангажман телевизиски е Вода, вода е па што? Вода, вода е па што? Да, и жива вода, ја ке ти одговорам, е. Тоа сум ја денес. На еден телевизија, значи, бевме јас и Наталија Грубович дел од екипата и уште едни две девојки што јас се извинувам, стварно јам запоравено, тотално си имаат изгубено од Македонија и да кажем, од шоу бизнесот да се позетам како се вика. Тоа беше многу интересно концепт на игри без граници, каде што средните школи се такмичеа помеѓу себе, имаше награди, беше интересно, се беше на Карпаш базенот чинен. Да, на Карпаш базенот и беше интересно, тоа беа почетоците на А1. Так. И со така беше многу одамна. И напоредно со тоа беше дел и од Ребис, колку што паметам, така и дел од голем дел од спотовите македонски настапи на нашите музички звезди, така ли? Реклами, шоу програми. Така, натака, да. Так. Е, после тоа дојде еден многу убав проект на кој што ќе се задржиме во продолжение и ќе видиме таа снимка. Проект кој што и денеска да можеме да го пуштиме на телевизија, ќе мислам дека сега е сработено да, а мислам, и модерно. Да, мислам, дека е пред 10 години, ако не се лажам. Тука е, не знам јас кога. Не знам, може би. Нема да калкулираме со годините, да, во овој момент. Мислам дека е толку 9 или 10 години, јас не сум сигурна. Така, би сакал да видиме. Станува квизот Олала и да имаат гледачите представа за што ние ќе зборуваме. Ева да погледнеме исечок од токму тој квиз Олала. Дами и господа, и вечера, заедно со вас во Олала, нашите овошни убавици. И се разбира, единствената, величествената, Хелена Роза! Чао, чао, чао! Добро ви вечер, убави луѓе! Добро вечер и добро дојдовте во Олала! Вечерва јас, Хелена Роза, заедно со моите прекрасни овошни убавици, ќе ве забавуваме. Гледајте не, опуштете се, затоа што сте во Олала! Олала, да ме подсетиме на еден од проектите кои што... Да, беше супер проект, не траеше многу долго, за жал. Од X причини ни е битно, али баш и да сега се подсетив, го гледаме или коментираме и ние дека не само што може сега да помине, него за жал се помалци и помалци имаме вакви емисии како проекти, колку што се големи, каде што има и квиз, има и селебрити, имаше и награди големи, вредностни, така да беше прекрасно. Сега ми падна жал.
Да, да. Виско предизвикаа бурни реакции ке публиката во тоа време, а и девојки кои што ги туширавме на крајот. Гласа гледачите која од јаготка, малинка, смоква и праска. Не, овошни девојки. Сака да биде на крајот избањето, имавме тушеви кои што и стварно на крајот на емисијата завршеше емисијата со тоа што едно девојки. Водителите, водителката дали беше избањето некогаш? Не. Не стигнавме до таа фаза. Не на денес избањето. Не ми изглаза, мене. Девојките беше беа прекрасни, на вистина. Зборувајки за твоите досегашни проекти, кој ти е најдрак? Уф, тешко прашање. И кој ти е некем да се сетам? Па, неам таков некем да се сетам, искрено. Неам таков, затоа што секогаш кога сум прифаќала проект, мислам го прифаќала ради реда. Најмалку сум човек што е спремен да прифати емисија ради реда, колку ете да ми има на телевизија. А затоа можам да кажам, па не сега дека еве сум сега овдека и го пуштивме, ма дефинитивно ова. Мислам таков професионализам, таков голем проект каде што буквално работеа луѓе малта не колку е на целата телевизија, беше во приватна продукција на Томато, иако се емитуваше на А1 телевизија, дефинитивно ова, потоа можам да кажам и ексклузив. Експлозивот. Експлозив, да. Најден, да. Така. Во паметам тој проект, експлозив. Да. Ти бев и гостинка, да. Тогаш. Да. Кратка проект има, ако почнеме да сите да ги спомнуваме, ја би ги скокнал, затоа што да, ќе немаме време. Да, има доста проект. Е, доста зборувавме за минатото, ајде малку за сегашноста, оно што е актуелно од твоја страна, овој период е издавањето на книгата «Прирачник за подобар и здрав живот», новата јасна Хелена Роза. Да. Неодамна се случи и промоција. Ја само би сакала ева вака да ја презентирам на гледачите и да споменаме дека даваме подарок на Facebook. Така не на? Така, нашите фанови на Facebook веќе можат да аплицираат, поточно го пишувате вашето име и презиме под постот, веќе добро се знаете. И оној кој што ќе биде најсреќен ќе си го добие овој прирачник, а се надевам дека тоа ќе биде некоја дама која што ќе сака за 30-тина дена да си го доведе. Да, прецени на за жени, но режимот искрено кој што е внатре вежбите абсолютно си применливи, доколку си машко, значи не за тоа само женски вежби или да кажем, так, само женска исхрана, не постои такво нешто. Какви се совети може да се најдат во овој прирачник? Па, вака, значи прво имам 30-дневен план на исхрана кој што е поделен на по 10 фази, значи кој што се почнува од 1800 калории, па 1500, па 1200, се со цел за да го навикнеме организмот, нели постепено да не биде тоа наеднаш. Рецептите се доста интересни, можам да кажам дека се мои. Во денешно време со интернет, јас мислам што дека нема ништо, никој на ништо ексклузивно право. Бидејќи секакви информации да знаеме на интернет, така да сепак се мои рецепти, значи миксови на мои рецепти и така натака, кои што сакав да се подприготвуваат брзо, да не одземаат време, бидејќи пред се сакав да ја наменам на современата жена, која што нели во принцип е кариериста, има жена, има маж, може жена. И жена за чистење. Има деца. Има деца и така натака. И затоа сакав да брзи рецепти, исто така внимавав на тоа да бидат специфични, затоа што ние жените имаме еден проблем кој што се вика PMS и во тој период сакаме да јадеме специфично зачинета храна. И најчесто се ни се сведува на хамбургери, чипсови, чоколади кои што се страшно калорични. И внимавав на тоа да е баш зачинета храната, значи со правилни зачини кои што да делуваат и антиоксиданси на женското тело, кои што се добри за женското тело и така натака, и да им го задоволат вкусот на непцето, значи. Тоа имаме вежби од Николај Прванов, од која што е фитнес инструктор и воедно е бренд амбасадор на Slimline Club, како што јас сум бренд амбасадор, тука и почна соработката за новата јас во Македонија, кој што има негов линк на неговите канали, кој што воедно и внатре во самата книга советува, имаат едно интересно гиф картиче, значи од минус 20% на одредени суплементи, кои што со самото купување на книгата фактички доаѓа гратис. Книгата, потоа има мотивации, ги препорачувам моите омилени вежби, STEM фитнесот, тоа се петте тибетанци. Да, ова е дел од промоцијата, чинам. Така, малку да зирнеме како помина промоцијата на оваа книга. Дел од промоцијата. Додека се разговараме, Хелена. Не, значи, ова се... Не, ова е аеробик, значи, јас повеќе работам со Николај, на мојот излет, кој што, значи, класичен фитнес тренинг имав. Не аеробик, значи, девојките беа од аеробик клуб, микс аеробик клуб, значи, кој што беа, бидејќи беше сепак спортски настап, и да го гледаме Николај, попознат како Ник Фит, исто така бившиот сопруг на Азис. Така, да, најпознат како бившиот сопруг на Азис. Да, много, за жал, најпознат така. Да, многу, да, тој не личи на себе си од тој период.
но сега е посвета на здрава истрина и мислам можам да кажам слободно дека после Лазар Ангелов е втора во Бугарија кој што го знаат по добар изглед, фитнес совети и така натака. Тој ти помогна во фитнес вежбите, да, а Сифо Ѓоре ти помогна на друг начин. Сега сакав да го спомнам, че еден од собствениците на Slimline е Сифо Ѓоре Костовски, кој исто е Сифо, тест мајстор на големиот Вилиам Чун, кој што му бил воедно и мајстор на најпознатиот Брусли, лично него му бил мајстор. И ми помогна и да така да најдам некој баланс, значи затоа што дека јас велам дека не научиш и не се прифати себе си онаков како што си. Така. Памти го муабетот затоа што ај што сакав да те потсетам на ова ласо прекрасни девојки да, ние си имаме. Исто така време да ги потсетиме и гледачите, а и тебе дека доделуваме прекрасни автомобили, поточно големата наградна игра на Тимоба, сигурно веќе се слушнала и знаеш, третиот Audi A3 за некоја минута после нашиот разговор, а исто така за две недели Porsche Cayman, она што треба да го направите почитувани гледачи да се регистрирате на 1469, да си ја надополните вашата припет сметка со минимум 300 денари, колку повеќе не дополнувате, толку повеќе клучеви или шанси за добивка имате, и да не следите нас, затоа што овде во нашата емисија ги излекуваме овие прекрасни автомобили. Реков, за отприлика 10 минути излекуваме третиот Audi A3. Ви благодарам, девојки. Немам маленки крушки мушмуки, но имам Тимобалки. Тимобалки. Така да велам, не се повторам, додека не си ја најде стриките во себе си, поготова за една жена, додека не се прифати себе си онака како што изгледаш, да сватиш дека треба да биде задоволна како изгледа самата поради себе, не поради партнерот, поради луѓето и така натака, значи кога ќе го најдеш балансот измеѓу духовното и физичкото, тогаш едноставно се препородуваш. И како што кажав, новата јас е цел проект, значи од новата јас има линкови каде што водат на мој блог, каде што има екстра рецепти, екстра вежби, видеа, Хелена поврзана и со Хелена Роза ТВ каналот, па поврзана и со Slimline клуб, значи со нивните суплементи кои што ми помогна, потоа поврзани со Fitkung, проектот на Сифо Ѓоре Костовски, кој што е многу интересен, замислен проект, но во некоја наредна прилика, значи за тоа повеќе може да збориме. За спортисти, така да баш јас и кога го најавав, баш затоа и го најавав како проект, многу луѓе мислеа дека е телевизиски проект, затоа што стварно книгата како приручник не нема да служи само 30 дена, не годиме понатака, ностоп ќе снимаме нови видеа мотивациони, ностоп ќе снимаме вежби, ќе се обраќам на јавноста преку мојот Хелена Роза ТВ YouTube канал и така да ќе тераме така. Е, сега имаш голема одговорност пред публиката. Да, прво не треба да се здебелиш. Треба да мимаваш. Значи, јас со мојата книга кажувам дека никогаш не е до бројката до вагата. Аха. Во нашата луда женска глава. А така ли? Да. Како ви одговара така? Да, и плюс кажувам дека значи оваа книга нема ниту да на направи сушени кучки, ниту пак на стомачник на робокат. Затоа и приручник за стрикни жени, бидејќи сакам со книгата што секоја жена што ќе ја купи или па некој мач може се така да е поклони на својата жена, ќе се пронајде себе си, затоа што како што кажав има многу мотивациони говори, има многу афирмации кои што ги препорачувам да се секојдневно ги кажува, значи се направени ми мои препораки, мои бонус линкови на за луѓе кои што немаат време да одат во фитнес или во аеробик, на YouTube има прекрасни канали каде што може да се најдат вежби. Но и ти имаш твој канал каде што ќе може да ги видат вежбите, како на пример овој кој што ќе го зирнеме сега околу стомачните. Со момент каде што може да видат нели како правилно да се направат вежбите. Јасно, да. Така? Јасно, да. Е, ова е за оние кои што не сака да вежба, ова е супер, да, ми се свига. Ова е добро. Да, да, ова ми се свига. Се вежби како да. Па може да дам градис едно вакво да за секоја купена книга. Шест вежби како да стомачни за еден ден. За една минута. За една минута. Да. Е фото. Добро. Убаво се надоврзавме. Добро што го дзирна. Иначе ќе си коментираше. Океј, значи, но, во секој случај на твојот YouTube канал имаш вежби кои што може да се ги практикуваат, лесни вежби. Вежби, ностоп се додаваат, се доставаат и така натака. Значи, ќе бидам активна. Буквално тоа е моја работа, значи ностоп добивам и пораки на Facebook, со сега за сега се уште не се научени да комуницираат преку блогот, полека ќе ги научиме. Добивам пораки за совети за како, што и така натака. Книгата може да само онлайн сега за сега се продава, понатака ќе видиме и е по промотивна цена, затоа што дел од средствата донираме за Орнела Јордановска и оригинална цена е 599, ја сниживме за 50% за да иде поголема продажба, може би ние ќе имаме како издавачи, како јас, како автор,
помал бенефит од целото тоа, но сакавме да биде цената достапна буквално за секој, за да има поголема продажба, за побрзо да се соберат пари за Орнел. Така. Добро. Сега ќе се навратиме на нешто постаро, поточно како најава за нашата следна гостинка која што ќе ни се придружи овде, твојот живот, твојата љубов, нормално, твојата сакана керка, но ќе одиме од моментот кога твојата керка Кјара беше во стомак, да. А ти беше на спот, кај твојата сестра. Ајде да го видиме тој момент. Ето така, беше тоа огромен хит на Ребека, а нормално дека... Тама лето, тука се така е бажешко. Така, како ни се погоди работите. Хелена, ајде да ми се придружиш овде. Лена, Хелена, Кјара, ајде да ми се придружиш. Ребека, спомна, Хелена, Кјара, повели овде во нашите студија. Здраво, Кјара, добра, не дојде повели, седми си. Ја видовме мама на твој години, така го почнавме муабетот и навистина беше интересно тоа да се сподели со гледачите. Зборувавме за тоа што таа до сега го работела. Пред да ми кажеш каква мама е Хелена, прво кажи ми, без да ја фалиш, од оние работи кои што таа ги работела до сега ги има многу. Дали нешто би работела и ти? Дали би се занимавала со водителство, со танцување? Со танцување и манекенство, тоа најмногу ме привлекува кај мама. А па тоа? Тоа најмногу ме интересира. Но она што го знам дека и пееше, ова од кај тета. Да, земено. Добро. Не сакаш да продолжиш со музиката, да се занимаваш, пошто беше дел од неколку детски фестивали кај нас? Па не знам, сега до сега не. Така, а го сакаш ли јавниот живот? Сакаш ли да бидеш јавна личност? Па и да и не. Не знам зашто, едноставно има некои негативни, некои позитивни страни. Па така, како се во животот. Што искуството на мама. Викаш боле да не се... Да, потоа не со моето, значи во нашата фамилија тоа ти е познати, мајка ми е, знаеш, ти саме и лицо, ТВ екраните заедно, од првите пресентирки на македонската телевизија, така да све сме јавни личности. И луѓето со кои што се дружиме, во принцип, се јавни личности. Генот си влечи. Да, и така да запознате со сите добри и лоши страни на оваа професија. Така. Каква мама е? Ајде сега искрено. Па... Знаеш, сите гледачи ја доживуваат на друг начин. Ние сакаме да им ја представиме онака баш како дома, природно. Како дома. Епа, мама ми исто која најдобра другарка, значи се можам да ја кажам и ги дава најдобрите совети. Воопшто не е строга, ама кога треба е. Во кој ситуација е строга? Кога знае да ти се налути? Кога вреска, да и се налуче, ќе отек игра. Се шегувам. Па, не знам кога ќе кажам нешто дека треба да направам, а нема да го направам, и ќе му рече Кјара, зашто не го направи? Ти реков, ајде, не знам, така. Иначе за некои ситуации не е толку строга, за учење не е, бидејќи немам проблем со тоа. Исто така знае и за момчиња што ми се допаѓа, така ме усмери и за мојот дечко и така дава за момчиња. Идат на контрола пред да излезете во град. Не, ама за некои ситуации знае да ми даде по некој совет, ама ми вика ти најдобро си знаеш. Ама сепак во право испаѓа на крај. Така? Така. Слушај по стари. Мама си беше права. Мама си беше права. Мама е ставала права. Хелена, дали си го проверувала Facebook профилот на Кјара? Пошто повеќето мајки тоа го прават. Како тргнавте, Хелена, како да е војник дома? Па не, нема врска така, чисто само. Значи знам дека е така. Многу доцна Кјара отвори свој Facebook профил, ми се чини дека на 12 години, така? Да, 12. Да, на 12 години. А во нејзините генерации веќе сите има Facebook профил и мораше да отвори он од причина што нели се договара преку Facebook за искачање. И така јас си реков дека единствена можност да отвори Facebook профил е ако јас го знам пасвордот. Во моментот кога го смени пасвордот, значи нема да има Facebook профил. И не го проверував од аспект толку што значи не за нејзините разговори со другарите и така натака. Не навлегував, но беше страв значи од луѓе кои што ќе додава, значи оние што се ќе кажам интернет менијаци, буквално имаше забрана од мене. Ако не го познава лично да го додаде, дури заедникаш да ја искарам, кога ќе го проверам и ќе кажам и сега кој е овој. И ќе рече, и па на оваа и другар, не,
не, викам бриши. Да, значи таа проверка од моја страна имаше, многу често она знае самата, дури денес кога сака да постира некоја фотографија да ме праша, мамо да не е премногу, поготово кога е лето и така натака да се консултира со него, мамо да не е премногу фотографијава кога е во купајки костим и така натака. Но тоа траеше докај некои 14 години. Значи, од 14 години мислам станав свесна дека она е доволно свесна и дека апсолутно добро управува со Facebook профилот, точно се ги бира пријателите, до сега не сме имали никаков проблем, ниту ништо слично, така да не го проверувам повеќе. А и нема потреба, мислам доволно сме сега блиски, буквално све ми кажа, дури и напр се случува или негативни коментари, па знае да се посоветува со мене дали да одговори, дали не да одговори, да го избришам, мамо да го оставам, што мислиш ти, така, си моја бити. Така. Добро, јас ќе ви се заблагодарам за одвоеното време, навистина бевте пријатни гости. Сега пријатно, а да ни дојдете пак некоја следна прилика. Со некоја новост, со некоја нова вежба, нешто да испрезентираме овде, затоа што навистина имаме простор во студио. Да, имаме. Маријана секогаш расположена за вежби. Јас сум секогаш расположена. Јас гледачите, ќе гледам и ќе учиме.